Од населбата Ѓорче Петров од Скопје доаѓа Магдалена Јаковска, која што не причека со незиното милениче враце. Откако се погаливме, не покани во својот дом. Сите во незиното семејство се на некој начин поврзани со музиката, а само таа се определила за пеење. Сега би во градинка, мојата наставничка, која ни го држеше хорот, ме примети, го примети талентот во мене и само знам дека тој го кажала на мојата мајка, кажала дека сум талентирана и дека треба да се запишам, односно дека треба да подосна да бидам во ниже музичко, во Луи, каде што и нели завршив ниже музичко. Така да, благодарение до наставничката што го приметила талентот кај мене и што го споделила тоа со моите родители. Ти си денес овде со нас. Примерно го бев мала и не се сеќавам точно која беше песничката која испеав, но се сеќавам дека првпат во мојот живот фатев микрофон во раката, значи бев мала, 6 годинки сум имала. И така бев возбудена многу, бидејќи сама ќе пеам на сцена, сама ќе бидам. Така се чувствував, не знам, преубаво. Бев срамежлива, но излегов, си испеав, така да тоа се супер помина, баш убаво искуство. Па тоа е моето искуство, освари ето од каде започна се ова, од каде освари кој како ме види, кој ќе примети освари талентот кај мене. Од кога го завршив нижното музичко, јас се префрлив на соло часови, односно се зимам и уште зимам соло часови, природни соло часови кај професорката Александра, која предава во Луи, професор по оперско пеење, прекрасна професорка. Значи, на многу работи ме научи, благодарение на неа, еве, тука сум каде што сум денес. Навистина многу ми помогна, преку неа се уствари овие сите надпревари, сите настапи. Кој најмногу го паметиш, кој ти е најмил за тебе? Па, еден од надпреварите кој навистина ми има оставено впечаток беше всушност од училиште. Значи, имавме надпревар по француска шансона, 2021 година, 2022 лани. Таму настапив со песната Влада, која беше на Евровизија од Барбара. Освои второ место и беше навистина прекрасно, бидејќи некако неочекувано беше, бидејќи баш во тој момент, односно тој ден, некако се разболев, не бев баш окей, но сепак не знам откаде ја добив таа сила да настапам, да излезам на сцена. Да си кажам, тоа е тоа, окей, грло ако те боли, болно да си, не е ни битно, само излез на сцена, настапив, си отпеав. Не ми беше битно местото, но така, баш однака се почувствував преубаво, бидејќи ми беше прв настап, каде што јас пеам француска песна, односно француска шансона. Љубител е на францускиот јазик и се надева на голем успех не само на нашите простори, туку и во Франција. Моментално сум трета година во Никола Карев, а понатаму размислуваме да, мислам, односно моите размислува да ме пратат во Франција. Сакам таму да студирам, да си го школувам мојот глас. Така да тоа се моите планови, затоа го учам францускиот јазик, со љубов го учам, навистина ми е драг, го сакам, убав јазик, тежок, но така, значи баш онака убав, бидејќи почнав нели со француска шансона да пеам, додам на превари, дефинитивно некако ја почувствував таа љубов кон францускиот и општо кон Франција и тоа е мојот план, да се школувам во Франција. Незината мајка веќе 8 години го води фолклорното друштво Седум осмини, а сподели со нас дека талентот на Магдалена го приметила на нејзини 2 години. Приметив јас нешто многу рано, значи некои 2,5 години може би беше. Титани го гледавме вечерта и следното утро, јас така низ дома си работам нешто и слушам некој во позадина ја пее песната, мелодијата, мислам, без зборови. И одам ја гледам во дневната, си игра со играчки и ја пеам, а ја пее совршено точно. И баш бев запрепастена и само ме прашава Магдаленче, веќе зборуваше, векам, од каде е ова мама, од каде ти дојо? Па вчера филмот, века, што го гледате. И така, баш бев шокирана. И тогаш на супругот ми рекам, векам, еве ти, едно што ќе пее. Ама никогаш не ја видовме после тоа да пее така. А пак незиниот татко е вешт со инструменти. Го прашавме дали свират и пеат по дома со неговата керка. Еве што тој ни кажа. Се случува заеднички да направиме некоја песна да испее, јас да исвирам, пробуваме нешто
така да супер е сега, сега е добра. А знаете дека не може кандидат да ни испрати без да ни отпее нешто. Слушнете Магдалена и незиниот татко и уживајте во емотивноста.